Од буџетот на Република Македонија за 2019 година, вреден 3,7 милијарди евра, за еден од најгорливите проблеми во државата, аерозагадувањето, предвидени се само 1,6 милиони евра, иако токму главниот град Скопје е еден од најзагадените во светот. Екологистите сметаат дека сумата предвидена за справување со овој проблем е премногу мала и велат дека е смешно што владата тоа го презентира како стратешка цел. Тие споменуваат дека само за анекс договорите за автопатот Кичево-Охрица одобрени 187 милиони евра, што е за 117 пати повеќе од парите предвидени за борбата со загадениот воздух. Додека луѓето се гушат и најавуваат тужби против државата, екологистите се жалат за издвоените средства. Министерот за животна средина Садола Дураку вели дека тој не се занимава со граѓаните, не дополнувајќи дека Македонија не била Швајцарија. Сега јас не се бавам со граѓаните. Граѓаните може да се тужат. Знаете вие дека ние Македонија ние сме Швајцарија. Сега ние почнавме, еден чекор е напред и тоа. Работна група ќе се искочи, ќе каже како чекорите, кои чекори ќе се земеа. И од опозицијската ВМРО ДПМН обвинуваат дека во новиот, како што велат таму, најрасипнички и најмегаломански буџет во историјата на државата нема простор за здравјето на граѓаните. Власта троши милиони за луксузирање, 7 милиони евра за луксузни автомобили и мебел, 1,6 милиони евра за лубриканти, а само 1,5 милиони евра за борба против загадувањето. Скопје е меѓу градовите со најзагаден воздух во светот и за жал го носи приматот во Европа. Енормното загадување на воздухот ги наполни клиниките, а на удар се децата, бремените жени, возрастните луѓе над 65 години и хронично болните. Според Европската агенција за животна средина, повеќе од 3000 лица годишно умират како резултат на загадениот воздух во Македонија, а тоа е нотирано во последниот европски извештај за квалитетот на воздухот. Нашата држава е прогласена за земја со најзагаден воздух и во врвот по бројот на смртни случаи по глава на жител, покрај Косово, Србија, Унгарија и Бугарија. Според Светската здравствена организација, смртност од последици од загадениот воздух во Македонија е над 125 лица на 100.000 жители, повеќе од двојно повисоко од европскиот просек, кој е 60 прирани смртни случаи годишно на 100.000 жители.